Изборите во Европската Унија завршија. Централната десница го задржа мнозинството во Европскиот парламент, најмногу изгубија либералите и зелените, а тие пратеници отидоа на контото на крајната десница. Но, иако нема поголеми промени во Европскиот парламент, сепак државите во кои што има најголеми промени или каде што победи крајната десница, се токму оние држави кои што имаат најголемо влијание во Европската Унија. Јас сум Кристина Атовска, добре дојдовте во уште еден лавирент. Дали европските избори ќе донесат некакви промени во европската политика по многу прашања? Активните војни, политиката на проширување, но и она што исто така е проблем на Унијата во текот на изминатите неколку години, а тоа се зелените политики. Што тоа значи за остатокот од светот, меѓу другото што значи и за аспирантите за влез во Унијата, како што сме ние. На овие теми разговарам со Андреја Стојковски од Преспа Институтот. Господин Стојковски, благодарам што прифативте поканата да бидете дел од овој лавирент. Благодарам за поканата. Европските избори завршија, сосема очекуван резултат, ако можам така да кажам, според анкетите кои ги гледавме во предизборниот период. Централната десница си го задржа бројот на пратеници, но голем дел од пратениците кои предходно ги имаше левицата, сега се прелеа кај крајната десница. Па не се многу. Не се многу. Не се многу. Гледано во тотална бројка, тоа се, не знам, десетина европарламентарци, тоа сепак не е толку многу, иако... Крајната десница слави победа. Так. Она што е интересно е што крајната десница победи во неколку држави кои всушност имаат и најголема политичко влијание во Унијата, како што се Франција, Германија, Австрија. Што можеме да очекуваме после овие резултати? Ке го задржи ли Унијата курсот, истиот курс, или можеме да очекуваме големи промени? Најпрво, веројатно е поедноставно за партиите десно од центарот да се приближат кон наративот на крајната десница и да бидат препознаени како приближни или како... добри опции, добри умерени опции, и затоа е поедноставно десницата да го задржи бројот на европарламентарци за разлика од левицата, бидејќи не можат да бидат толку допадливи на граѓаните ако граѓаните отстапуваат од центарот и одат се движат кон десно во идеолошкиот спектрум. Во однос на ЕУ и како ЕУ ќе функционира во иднина, веќе ги слушнавме сите најави. Трите партии кои што има мнозинство и во минатиот Европски парламент, ќе го прават истото мнозинство и во овој Европски парламент. Не сум сигурен дека тоа ќе биде соодветниот одговор за граѓаните во ЕУ и за гласачите, може би ќе можеме да очекуваме уште малку поместување понатаму или пак прелевање на овој ефект на успешни на крајната десница и во други држави членки. Меѓутоа, кога станува збор за развојот, идниот развој на Унијата, мислам дека тука не можеме да очекуваме сериозни промени, бидејќи станува збор за нешто што го усогласуваат државите членки. Многу долго време стратегијата веќе е доволно позната. Во оваа финансиска перспектива ќе останат трошоците онакви какви што биле утврдени во перспективата, значи до 30-тата. За понатаму ќе видиме. До тогаш, меѓутоа, ќе има уште едни избори за Европскиот парламент. Во однос на проширувањето пак... исто не мислам дека ќе има многу големи промени, бидејќи мејнстримот, политичкиот мејнстрим е се уште доволно силен за да може да направи поместување. Нешто што не изненадува барем оние кои што следат европски прашања и европска политика.
по долго време. Во Австрија, например, десницата и крајната десница секогаш имале добар помин на изборите во Австрија. Меѓутоа, и вака, како општество, може би е малку повеќе, има многу повеќе фобија на проширувањето, меѓутоа, кога станува збор за, за проширување како политика, Австрија е про-енлардјмент држава, така што не очекувам дека ни таму ќе има некоја сериозна промена. Ги спомена Франција и Германија. Францускиот председател Макрон најави избори, веднаш инстант ги најави изборите од како победи крајната десница во неговата држава и повторно ќе кажам, овие две држави имаат најголема политичка моќ на одлучување внатре во Унијата и тоа е јасно видливо во годините наназад. Може ли нивната внатрешна состојба да се прелее во Унијата? Секако дека може, не смееме да го исклучиме тоа, меѓутоа мислам дека ќе најдат начини како да се справат внатре во самите држави. Не сум... Не ја следам Франција доволно добро за да можам да да изнесувам видување или пак да анализирам што може да се случи. Предпоставувам дека ќе успее Макрон да покаже барем малку политичка маневра домашна за да може да го одржи курсот кој што го сака за собствената држава. Кога станува збор за Германија, повторно, не можам да кажам дека следам Германија премногу, меѓутоа имавме можности да видиме како во Германија функционира и голема коалиција и други типови на коалицирање со цел да се спречи подпаѓањето на слободната алијанса на, на Германија, на АФД. Така што не мислам дека и таму би можело нешто сериозно да се помести. Може би можеме да очекуваме наследните федерални избори во Германија промена на власта, меѓутоа не верувам во промена на политиките. Така, за разлика од Франција, Германија не распишува избори толку инстант, но во овој последен период многу работи се случуваат во Германија или активноста на странските пред се мислам на неевропските структури е зголемена во Германија или германските служби многу добро работат на тоа прашање, бидејќи они на големо апсеа луѓе кои се поврзани со Русија, а во последниве неколку дена јавно го покажа и своето незадоволство на политиките на Германија кон Украина. Вчера председателот Зеленски беше на седница и две партии се побунија, напуштија седницата, со изговор дека не требало да му се дава на Зеленски посебна седница, бидејќи тоа штетно, ова однесување на Германија кон Русија е штетно за Германија. Каков е вашиот став и дали мислите дека може во повеќе држави да почнат да тлеат вакви состојби, ако знаеме и ако земеме во предвид дека првите години или барем првата година од војната, Европа се трудеше да покаже една сложност, ако можам така да кажам, се додека не почна неколку држави да даваат сериозен отпор на тоа. Најпрво, Русија ги користи сите можни, бидејќи зборуваме за Украина, не смееме да ја гледаме Украина изолирано од активностите на Русија во случај. Русија се покажа дека во изминатиот период се обидува постојано да ги користи сите можни замрзнати конфликти со цел да го развлече влиманието или пак да ги истенчи силите, солидарноста на целиот Запад, не само на ЕУ, првенствено на ЕУ, затоа што врската може би е силна, но може би ќе се промени трансатлантската, зборувам. Така што важно е да се истенчи вниманието и фокусот на државите членки на Европската Унија. И тоа успешно го прават. За среќа, станува збор за малку по-стабилни држави во кои што институциите функционираат без оглед на се. И одбраната е од вакви вмешувања, хибридни закани, наратив кој што се користи и главно се
главно се обидуваат низ наративот да, да бидат дел од менувањето на политиките или пак на перцепциите во, во јавноста. Поминуваат, ама има институции, реков, кои што функционираат и тоа го се обидуваат да го, да го спречат. Кај нас работата е многу пострашна од оно што ние сакаме да, да мислиме или пак од оно што некои од новата власт, од идните советници, министри, кројачи на надворешна политика сакаат да, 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 го, да веруваме во, во, таквото, во таквите случувања. За илустрација ние зборуваме последниве две години или барем дел од предходните носители на, на високи функции зборуваат за странски за руски вмешувања и не видовме никаква, никаква активност, бидејќи постојано посочуваа на, на одредени кругови, например во црквата, не видовме никаква активност. Напротив, видовме активност, засилена активност на, на црквата во, во изборниот процес и во оправдувањето или застапувањето за некои политики. Зборуваат за, за други типови вмешувања, а не изреагираа за директното вмешување во, во изборниот процес и создавањето на, на дворешна политичка структура која што учествува во процесот кај нас. Така што повеќе ме загрижува како се одвиваат работите кај нас. Наративот кај нас... Затоа што ние сме помалку способни да се одбраниме? Затоа што ние сме помалку способни да ги идентификуваме вмешувањата, да се справиме со вмешувањата и затоа што кај нас институциите се многу подложни на, на политички влијанија. Ако вие ги имате вмешувачите во рамките на политичките структури или можеби не вмешувачите, ама релативизаторите на руската инвазија на Украина во рамките на политичките структури и на оние кои што можат да креираат политика, тогаш многу потешко ќе биде да се справите со, со таквиот наратив. И тоа не е една партија која е блиска со Русија, една е чисто руска која оперира кај нас и уште неколку па, за се тоа, блиски со Русија. За тоа веројатно ќе треба да ги прашаме оние кои што знаат повеќе. Меѓутоа, ако следам наративот на, на граѓаните и на, на гласачите, бидејќи правевме истражувања за блиско со други држави, за пријателство, за соработка, за партнерство, придонес кон демократски и економски развој и ги гледавме демографски како се поставени нашите граѓани, видовме дека некои од политичките партии имаат навистина голема блискост, некои имаат поголема, некои малку помала, некои имаат блискост директно со, со вмешувачот, други пак имаат блискост со прокси на вмешувачот и кога ќе ги поврзете сите работи ве прават многу, многу повеќе ранливи од што би сакале да бидеме или би смееле да си дозволиме. На крајот овие неколку недели од завршувањето на, на изборниот циклус до денес, направивме неколку кардинални надворешни политички грешки кои што можат да не чинат можеби не толку многу материјално или пак политички во иднина, ама можат да не направат повторно да го чувствуваме студот на, на надворешните вмешувања. Правевме едно истражување пред сега веќе година и половина на јавниот дискурс во 22 година. И ова е основата зашто велам дека кај нас многу малку се впуштаме во, во справување со ваквите странски вмешувања и наративи. Го имавме целиот твитер разговор на целата македонска твитер сфера. И успеавме да видиме дека во 52 теми кои што биле разговарани во текот на 22 година, 11 се политички, активистички теми. Најзборуваната е секако критика за македонските политичари од едната и од другата. Меѓутоа, првата наредна или најзборувана воопшто, ако ја гледам, ако ја изземеме можноста за критика политичарите, е темата за Русија, за Украина, за инвазијата, за Путин. Кој ќе го погледнете наративот и кој е оној кој што го креира наративот, ќе видите дека тоа се група на профили, пет,
кои што буквално се учесници во секоја тема политичка, ја преземаат, ја градат, ја развиваат, ја предаваат и земаат нова тема. А ако ги погледнете квалитативно нивните изјави во периодот пред инвазијата и во првите недели по инвазијата, бидејќи пикот реален во таа година е денот на инвазијата, 24 февруари, ќе видите дека го пренесуваат на македонски јазик јавниот говор и одбраната на инвазијата од страна на Кремљ. И тука веќе мислам дека не треба понатаму да одите во анализа и во истражување, затоа што тоа ви говори дека твитовите се или подготвени во некој друг центар, или пак се подготвуваат на база на материјали кои што доаѓаат од некој друг центар. Што само зборува за тоа колку е големо влијанието? Влијани, вака, ние... Иако баска... може би е помалку забележливо, токму на тоа алудирав кога ја споменав Германија, помалку е забележливо кај нас затоа што може би помалку се бориме против тоа. Апсолутно. Кај нас влијанието не е директно. Ние не сме директен реципиент на странско вмешување или на руско влијање и вмешување. А постојањето на родина не го сметате за директно присуство? Може би. Меѓутоа, тоа ти треба веројатно институциите да докажат дека има има странско финансирање или пак директно вмешување, не можам да го тврдам. Од аспект на економска, политичка, културна размена, Русија во државава е присутна само низ неколку индикатори. Се уште не можеме да го избегнеме моментот на природен газ, иако е намален во однос на годините предходно. И понекаде во културна размена, сега веќе минимално е споредено со годините пред инвазијата, јавниот дискурс е меѓутоа темата каде што највеќе се забележува. Јавниот дискурс, ако ги погледнете компаративно со државите во регионот, видите дека е насочен така да одговара на секоја од државите во регионот. Паралелно со тоа, ние може би го забранивме Спутник и Russia Today, меѓутоа Спутник и Russia Today и нивните вести доаѓаат во Македонија преку медиумите на државата на која што највеќе им веруваме, ја сметаме за најголем пријател, ама и на медиумите највеќе им веруваме, кога станува збор за надворешна политика. И тоа е прокси влијанието, таму е главната блискост на која што треба да внимаваме. Да, забраната на РТ, на Раптли, навистина во прво време не беше баш добро прифатена во новинарскиот свет, со оглед на тоа дека се работи за практично политичка цензура на глобално ниво. А ако ги погледнеме кабловските оператори, она на фреквенцијата на која што се емитуваше РТ, или како што сака да ја кажат руската пропаганда, сега има кинеска глобална телевизија, што практично е само замена на едно со друго, така што не знам колку има голем ефект, а штетата која е направена со оглед на фактот дека се работи повторно за цензура е голема. Имам разбирање за тврдењето дека станува збор за цензура, затоа што навистина е така. И ако зборуваме за слободно општество, тогаш цензурата не треба да постои. Треба да постојат стандарди за квалитет внатре во самата професија. Меѓутоа, ако треба да заштитиме, ако треба да ја заштитиме слободата и да ги заштитиме вредностите, тогаш мораме да знаеме кој е моментот во кој што мора да се направи. Токму тоа го спориме ние новинарите, што мора да знаеме што мисли, што подготвува, како размисли, како се, што се случува таму, мора да знаеме за да може да се одбраниме од таа пропаганда. Ама има има работи кои што не можеме лесно да ги надминеме. Најпрво стандардите за професионалност не ги почитуваат сите новинари подеднакво.
Тоа апсолутно, ниту па медиумите. Ниту пак се трудат да понудат анализа на добиени информации, истражување и податоци. Не сите. Некои едноставно само пренесуваат. Во услови кога луѓето се лесно заведливи, многу е тешко да обезбедите професионализам и стандарди и заштита на слобода и на пристап до информации, особено заради тоа што на медиумите, на социјалните мрежи нема никаква цензура. И таму добивате секакви информации. Не велам дека нашите... Дали нема контраефект ваквата постапка, бидејќи информациите и тоа во многу посилна форма, во форма на пропаганда, се шират на социјални мрежи? Вака, не може, не смеам, не смеам. Не можам да очекувам дека нашите граѓани ќе ја слушнат пропаганда, ќе ја слушнат веста и ќе ја препознаат пропагандата или пак лажната вест која што ќе биде циркулирана преку забранетите канали. Затоа што не се подготвени сите да го сторат тоа. Не можат сите да го разберат. Ни се случува дека дури и луѓе кои што следат доволен број на информации, имаат прочитано доволно литература, не се справуваат најдобро со... Да, но тоа отвори уште еден проблем. Ако така постапиме со една телевизија, нели треба тоа постојано да го правиме? Тоа и што... на домашно ниво, не само тоа што... меѓународно. Тоа бара повеќе од само една акција и во принцип не мислам дека може да биде само една акција. Мора да има повеќе ангажман од страна на државата, едукации, соодветни информации, поддршка за новинарство со соодветни информации, а ако не повеќе барем пристап до она што на новинарите ќе им биде потребно за да направат соодветна анализа на добиената пропаганда и да покажат. Ако ви кажам дека дури и на терен кога се наоѓате, немате доволно пристап за да направите анализа. Тоа е... Совршено ми е јасно. Тоа е... Како е сменето новинарството, тоа е една ситуација која што ја створија политичарите, веројатно и на меѓународно ниво, што е погубна за сите. Ние воопшто не сме исклучок, така што... Така е. Со оглед на фактот дека порано новинари можеле да бидат присутни на двете страни на конфликтот, сега тоа не е возможно. Во ние ту едни услови не е возможно и тоа во тоа ве спречуваат и едната и другата страна. Yes. И светот е со тоа помирен, што е погубно за новинарство. Тоа го исто сакав само да го кажам во контекст на тоа, ако веќе не гледаме што се случува таму, барем мора да пуштиме новинари што ќе ни кажат што се случува во Русија, но ние воопшто ја немаме таа слика. Ние сме во еден комплетен мрак за тоа што мисли државата која што овој дел од светот или демократскиот свет ја третира како свој виден непријател. Токму затоа сакав да искоментирам дека тие забрани се повеќе на наша штета отколку апсолутно отколку на нивна. Апсолутно. Меѓутоа рековме, мора да најдеме линија во која што мора да бидеме свесни каде е линијата во која што треба да направиме пресек. Не сум најсигурен дека ние сме најсвесни, ама да се надеваме дека оние држави за кои што зборувавме пред малку, чии што институции функционираат, биле доволно свесни за да знаат каде тоа треба да го сторат. Да се вратиме уште малку на Европската Унија, па повторно, може би одам цик-цак, но ќе се вратиме назад на нашите најгорчливи проблеми на крај. Прво да ја искоментираме Унијата, односно резултатите. Она што го споменав и на почетокот, оние малку гласови кои ги изгуби левицата, всушност ги изгубија либералите и зелените. Во изминативе две години на Европското тло се тресеше токму поради зелените политики, кои предизвикаа огромен број проблеми внатре во државите. Од почетокот до крајот на Унијата се појави едно огромно незадоволство, а актуелните челници... Меѓутоа, зелената трансформација е дел од мейнстрим политиките сега веќе.
Токму така, тоа, тоа и целев. Може ли, може ли да сепак да се случи некоја промена во зелените политики со оглед на тоа дека граѓаните кажаа дека не им веруваат на овие партии кои се залагаат за оваа работа и плюс ја видоа штетата по собствените бизниси, па и по целото земјоделство на некои држави? Ќе биде тешко, верувам. Ќе има уште многу гнев и во ни на наредниот циклус на европски парламентарни избори и во меѓувреме во во државите членки. Меѓутоа не мислам дека ќе има промена на на позициите на Унијата во однос на зелената трансформација. Очекувате да истуркаат до крај? Ќе го, на тоа ќе останат доследни, затоа што буквално целата финансиска перспектива до 2030 година е поставена така што соодветствува на зелената и на дигиталната трансформација. Тоа е начинот кој што Унијата го препозна како можност да оствари глобално влијание, да биде лидер во глобални текови. Ако веќе се почнати добар дел од инвестициски процеси кои што се поддржани од самата Унија, не очекувам дека наеднаш ќе завртат и ќе престанат. Многу од тие ќе продолжат да се имплементираат. Во меѓувреме, некои од оние кои што започнале на самиот почеток ќе почнат да даваат резултати. Така што и тоа ќе биде видливо. Едноставно, кога станува збор за зелена и дигитална трансформација, не очекувам дека Унијата ќе се откаже од тоа. Премногу е далеко стигната за да можеме да очекуваме свртување. Пред неколку години една пријателка која што работеше во State Department-от за по изборите 2016-та во САД, рече многу е лошо кога се радувате или пак очекувате дека веднаш се ќе се промени после промената на на председателот или изборите во САД 2016 година. Надворешната политика на САД е како носач на авиони. Треба многу маневри за да можете да направите свртување. Не е тоа фрегата, па веднаш да можете да го свртите. Истото важи и за ЕУ во однос на утврдените приоритети, барем кога станува збор за финансиска перспектива. А сега кога сме кај приоритети, копијата се кршеа годинава и на темата заеднички надворешна безбедносна политика, многу различни ставови имаат државите, делот и различни ставови веќе се рефлектираат по повод прашањето Русија, Украина, можеме да видиме држави на кои што им беше дозволено да се иземат од некои политики кога е набавката на газ во прашање, но очигледно е дека не се на ист став, на иста точка сите партии или челници на Унијата. Во ова предизборие дури се предлагаше и зголемување или зајакнување на оваа политика. Други пак сметаат дека тоа треба да се намали, да се остави на државите членки, бидејќи по премногу прашања има огромни разлики, почнувајќи од тоа дали колку треба да се вооружува Украина, како и зашто, дали смее или не смее да напаѓа на руска територија, потоа почна и Израел-Газа. Војната за која што Европската Унија исто така се обидува да биде некаков фактор, па еве и ќе ја врати својата мисија на границата на Рафа. Што ќе се случува со заедничката надворешна и безбедносна политика, можеме ли да очекуваме повеќе легислатива во оваа насока и зајакнување на ова или сепак онаа разединетост нема да дозволи такво нешто? Мислам дека ќе имаме ефект на прелевање како што веќе го гледаме или како што сме го гледале во минатото во други области. Поради политиките кои што Унијата ги смета како срж на европското обединување, поради политиките во кои што Унијата има единствена надлежност да биде законодавец, се прави влијание на сите останати политики и тие се прилагодуваат на овие првите.
Истото ќе важи и за надворешната политика на Унијата. Ако ставовите надворешните политики на државите членки значат проблем за функционирањето на Унијата, тогаш ќе имаме правно усогласување и правно хармонизирање помеѓу ставовите на сите држави членки. Дури можеме да очекуваме дека ќе имаме повлекување на она нуклеарна опција во повеќе наврати за да може да се обезбеди дека сите држави ќе се усогласат и ќе функционираат онака како што Унијата сака. Може би можело да се дозволи во одреден момент да има разногласие и да функционираат државите членки онака како што сакале, меѓутоа не очекувам дека тоа ќе може да продолжи до бесконечност. Ова го кажам бидејќи имаме лидери како Орбан, држави како Бугарија со неасна. Се слагам, меѓутоа првото нешто на кое што треба да имаме предвид е моментот на Европскиот суд на правдата. Не очекувам дека политичарите ќе можат да се усогласат толку многу. Се до оној момент додека не започне правното согласување и притисокот и прелевањето на моментот на хармонизација и унифицирање на политиките и политичките ставови на државите членки во другите политики се прави благодарение на одлуки на судот на правдата. Така што мислам дека притисокот ќе доаѓа оттаму заради функционирањето на Унијата во суштинските области или оние кои што ние ги гледаме како вистинско јадро на Унијата, за да стигнеме до моментот на надворешната политика. За сите ќе има елемент на правно согласување преку судот, за да стигнеме до политичкото согласување. И не очекувате отпор? Отпор секогаш ќе може да има, ама затоа и реков дека може да очекуваме нуклеарна опција во многу повеќе наврати. Ако следевте, имаше сега дискусија, во моментов председавач на Унијата е Белгија, поради лидерството на... Исто така, остана овие избори, до предвремени избори. До предвремени избори, доставка од премиерот. Меѓутоа, да се подсетиме на уште една работа. Долго време важеше вицот дека најголемата невладина организација во светот е Белгија, бидејќи можеше да функционира без влада, или барем без политичка влада. Тоа зборува за стабилноста и функционалноста на институциите. Ако можеме сите на Унијата или не, на Белгија? Не, на Белгија. Бидејќи сите велат дека Белгија е тоа што е само затоа што Унијата е сместена таму. Не мора да значи. Има многу. Во спротивно не би била толку политички. Има многу стабилна работи кои што бараат или многу моменти кои што бараат секојдневно политичко договарање, балансирање. Ако Унијата се грижи за Белгија да биде стабилна, тогаш тие ќе треба да се грижат буквално за се. Не може тоа така да функционира. Ако Унијата ја одржува Белгија, тогаш некој дел во Унијата нема да функционира. А не функционира. Па Бугарија е држава која што не може неколку години да се изгласа и да се донесе влада. Тоа е суштински политички проблем и суштинска политичка криза. Има држави кои што на вистина тука, не функционира. Тука веројатно грешката треба да ја бараме не во тоа дека не функционира Унијата, туку дека нивото на демократска култура во Бугарија е приближно е поблиско до нашето до стандардот за на ЕУ, а нашиот е поблизок до некој друг подалечен стандард од оној на ЕУ, затоа и се случуваат работи какви што се случуваат. Бугарија не е последица на Европската унија, туку е последица на самата себе. На ненаоѓање адекватно решение на Унијата за решавање на состојби во некој свој член,
во внатрешните состојби. Трнав со Белгија, целта ми беше да кажам дека Белгија започна да дискутира нуклеарна опција за Унгарија за време на председателството, со цел да го заштити функционирањето на Унијата или пак да го спречи моментот на спречување на политиките. Од друга страна, исто така на големо се зборува дека Орбан посакува Вархе и понатаму да биде комесар за проширување, меѓутоа веќе се создава отпор кај другите држави членки и се прават планови како да се спречи да не биде тоа прифатено. И тоа е дел од политичките преговори, од функционирањето на Унијата и веројатно ќе го гледаме до октомври месец оваа година, речи си постојано. Сега на крајот ќе се вратиме на нашите домашни состојби. Прашањето со Грција, имавме период во кој што мислевме дека тоа е завршено. Прашање е дека веќе ги направивме сите тешки реформи за правење, дека дури луѓето овде се помирија со тоа решение и дека конечно ќе одиме напред. Но тоа не се случи. Не се случи поради Бугарија и до овој момент мислевме дека само Бугарија е нашиот кочничар, а по изборите во нашата држава се испостави дека ние повторно го имаме стариот проблем. Дали е ова враќање на стариот проблем или е само реторика на две политички партии кои што се борат за внатрешни гласови, а сепак тоа нема до тој степен да се рефлектира на нашите меѓусебни односи, пред се мислам на понатамошна блокада или на остварување на оние закани како враќање на визи за македонските државјани? Да се разбереме, враќање на визи за македонските државјани е прашање на одлука на Унијата. Не е прашање на една држава. И тука гледам најмала можност. Можам да очекувам блокада или пак развивање на спорот со Грција под услов ако ние продолжиме да се однесуваме вака како што се однесуваме. Колку лоши се последиците или големи се последиците од малата авантура и од разменувањето на изјави во јавноста помеѓу лидерите овде и лидерите во Грција, се гледа на ескалирањето на проблемот, на најавите дека нема да бидат ратификувани меморандумите. Да се разбереме, станува збор за еден од меморандумите е исклучително важен за Грција, затоа што се подпишува во рамките на нашето членство во НАТО, станува збор за контрола на воздушниот простор. Ние тоа можеме многу лесно да го направиме и со некоја друга држава членка на НАТО, дури со некоја држава членка на НАТО која што на Грција нема да и биде од интерес да го контролира нашето небо. Како на пример Турција. И тоа можеше да биде нашиот притисок за меморандумот да биде усвоен. Искрено да бидам, очекувам дека новата влада ќе биде добриот ученик, како што ние впрочем секогаш речиси биле. Сме знаеле да правиме проблеми и да се инаетиме, ама на крајот имавме таков период, го помнам. Да, ама на крајот повторно стигнуваме во точката во која што сакаат да бидеме. Може да ни се случи да бидеме изолирани, точно затоа што ја имаат таа моќ, ја имаат шансата, ние им дадовме причина зошто тоа да го сторат. Точно е дека досега не им дававме толку многу причини, иако дел од работите повторно беа застанати и таму и тука. Во последниве три пати бе во Северна Грција, три пати во делот кај Битола се соочи со таблата која што вели БРМ. Така што тоа е нешто што остана. Најголемата жал од билатералните односи со Грција, лична, е дека
Блискоста која што се покажуваше или односите кои што се развива со посета на едниот премиер на Атина, на грчкиот на Скопје, не продолжи по промената на власта во Грција. Затоа што тоа ќе се покажеше дека станува збор за стратешко партнерство кое што се гради врз основа на договорот, без оглед која е политичката партија на власт во државата. Тие падна на собствениот наратив кој што го развива пред изборите. Точно е дека го сменија веднаш по станувањето на власт и рекоа, добро, сега ова е реалност, мораме да го почитуваме. И ние викаме овде, нашите лидери викаат, точно е ова е реалност, ќе мора да го почитуваме, ама ќе го почитуваме само во формална комуникација. И тој ама момент е лош. Тоа е така само затоа што Грција не испочитува ништо во целиот овој период. Впрочем, зошто владата на Ципрас, гарнитурата на Ципрас пред заминување не изгласа некои работи што се клучни од овие меморандуми, или на пример, еве и вие го споменавте знакот, сите го споменуваат знакот, тоа е навистина една најмала беззначајна работа што на локално ниво се решава и не чини ништо. Од друга страна, политичкиот притисок врз нашите во Северна Грција е помал. Можноста тие да учат конечно македонски, а да не научат само од собствените баби и дедовци, и да знаат да зборуваат, ама да не знаат да читаат, исто така ново благодарение на договорот од Преспа. И има уште неколку други придобивки кои што може би не се толку видливи и опипливи, меѓутоа доведуваа до некаков чил ефект во односите. А се слагам, имаше можности многу кои што требаше да се прават. И она што сакав да кажам, не мора да се сакаат Мицковски и Мицотакис, требаше само да почитуваат добар договор за две држави. И претходно исто важеше истото. Затоа реков, ако договорот е обврска за сите, е обврска за сите и требаше да го почитуваме и едните и другите. Имавме можност да покажеме дека навистина го почитуваме договорот. До сега никој не го отвори договорот за да го прочита добро. Слушнав една ментална авантура од некои од идните советници, предпоставувам, дека ќе треба да почекаме до моментот дека не станеме членка на ЕУ. Не знам како тоа ќе се случи, затоа што никој не кажува. Па ние само тој момент и го чекаме. И ќе го вратиме старото име на државата, за кое што исто така не знам како ќе се случи, затоа што да се разбереме, договорот е оној кој што го утврдува моментот дека нема враќање. Не се будали преговорачите ниту на едната, ниту на другата страна и сигурен сум дека нашле механизам како да се заштитат од некакви изигрувања. И тоа меѓународната јавност која го прифати, поддржа да истиот тој договор. Апсолутно. И прашањето со Бугарија, неколку пати ја споменавме во текот на овој разговор, повторно отиде на избори, повторно ево неможност да направи една стабилна политичка гарнитура, сето тоа во овие турбулентни времиња, и плюс згора на сето тоа, константно нивните политичари се занимаваат со прашањето за Македонија и со блокирање на нашиот евроинтегративен пат. Нашиот впечаток, верувам и вашиот, на сите овде во државата, е дека тука Европската Унија не направи доволно, бидејќи после преспанскиот договор и она помирување кое го споменав, овој предлог, овој договор и оваа блокада ни дојде како своевиден шок со кој што баш и не можеме да се помириме толку лесно. Кога започнав да работам првите денови, неколку недели после дипломирањето и почнав да работам, тогаш беше тоа одделение за европски интеграции, сега се вели, беше во генералниот секретаријат на владата, а сега е секретаријат за европски прашања, и бев на последната рунда преговори за спогодбата за стабилизација и асоциација. Очекувањата ми беа дека тоа експресно ќе се развива и дека ние ќе бидеме членка на Унијата многу наскоро. Не се, знаеме што се случуваше
после тоа. Она што за кое што ми беше највеќе мака се случи минатава година. На крајот на годината или на почетокот на оваа година. На крајот на минатата година, во ствари. Кога го пратија Орбан да пие кафе, за да може да донесат одлуката за Украина. Значи, можело. И точно, значи можело. Она кое што си го гледам како мака, ај можеби со Грција требаше да се најде некаков начин заради опипливоста на проблемот. И тоа не е опиплив проблем. Меѓутоа ова со Бугарија уште помалку опиплив проблем. Можеше да се најде веројатно некакво решение за Бугарија да пијат кафе за да може да донесат тука, одлука. Дали ги гледате слабости кај македонската дипломатија? Можеби повеќе гледам на несвесност за солидарноста која што ја бараме на друга страна. Мојот професор Малевски вели Европска унија. Зборот унија укажува на потребата од солидарност или на постоењето на солидарност помеѓу државите членки. Не на солидарност помеѓу државите членки и некој надвор од унијата. Така што ние треба да ја гледаме солидарноста дека ја имаат внатре. Да, но има тука и други фактори и околности, а тоа е дека на Унијата има стратешки цели за проширување. Апсолутно. Другото... Во овој момент со Украина други се позициите. Но и при примањето на Бугарија имаше стратешка цел она што, сличен вид. Она што мораме да го имаме во предвид е дека не смееме да очекуваме дека блискоста на политичките партии наши со европските политички партии и европските лидери ќе може да се трансформира во ваков момент ај пиите кафе во сега за да ние за големите да ја завршиме работата затоа што ВМРО-ДПМН и ЦДУ беа блиски и предходно па не го видовме тоа. Меркел беше повеќе од 16 години канцеларка на Германија. Немам основа да очекувам дека таков момент ќе се случи сега, гледајќи како се развивале работите во минатото. Веројатно за некои работи ќе мора да голтнеме, а за некои други работи ќе мораме да ги засукаме ракавите многу повеќе. Банални работи ни се случуваат, кои што веројатно не сме смееле да си ги дозволиме, за разлика од нас кои што постојано се вадиме на тоа дека немаме средства, имаме дипломатија таква каква што имаме, не велам дека е лоша, меѓутоа треба да се инвестира многу повеќе во некои комуникации кои што не сме ги направиле, а од друга страна државите со кои што се соочуваме како проблематични, многу од тие работи постојано ги прават. Јас лично гледам огромни слабости во нашата дипломатија, посебно после моето искуство во Украина. Еве само еден пример ќе ви кажам, нашиот амбасадор во Украина не доби дозвола од министерство на единствениот македонски новинар да му даде интервју во таа држава. Така што на сите нивоа, ако погледнеме, почнувајќи од прифаќањето на тој француски предлог, се до овие ситни работи кои ги прават, ние кои што сме влезени во тие процеси, многу ни е јасна и нашата слабост, нашата дипломатска слабост за да си ги прошириме или за да си ги оствариме нашите национални интереси. Може би тоа е најголемиот наш недостаток, што немаме една цврста национална стратегија и еден цврст менталитет за борба за националните интереси, туку повеќе сме поделени, што пак се рефлектира и на меѓународните односи. Имаме National Development Strategy, национална развојна стратегија, која што се работеше со странска помош многу долго време, која што се разграни во повеќе сегменти, секторски стратегии и така натака. Со легислативата, ние имаме проблеми со спроведувањето. Повторно треба да се донесат луѓе кои што тоа ќе го спроведат. Се слагам, ама овде не зборуваме за законодавство. Стратегија е сепак многу поширока од неколку закони или од еден или од неколку
закони. Да се надеваме дека некогаш ќе ќе оправиме државата не вака во разговор овде или во кафејана како што вообичаено македонци да го прават. За крај, што очекувате за нашето прашање, што очекувате да се случи со Северна Македонија во контекст на членството во Унијата и на нашите аспирации? Бугарија се уште мака мачи да состави цврста влада или да состави влада. Грција почна повторно прашањето, со закани. Прашањето со Бугарија е затворено, барем во овој момент, во оваа форма. Во на момент кога ние ќе имаме затворени уставни амандмани, ќе биде свикана првата, ќе биде свикана втората меѓувладина конференција. Тоа е пишано во преговарачката рамка. Преговарачката рамка се усвојува со консензус од сите држави членки. Промената на преговарачката рамка бара консензус, инсистирањето на нејзина промена од било која држава ќе бара исто така консензус, така што врзани се работите. Кога ќе имаме уставни амандмани, ќе имаме втора меѓувладина конференција. Во однос на... Очекувате да се случат во брзо време? Уставните амандмани? Па видете сега. Идната влада, го барам соодветниот термин, парламентарното мнозинство покажа дека располага со повеќе од 80 гласови за, со повеќе од 80 пратеници. Измената на Законот за организација на органите на државната управа покажа дека има повеќе од 80 пратеници. Ако предлогот на владата биде да се гласа за потребата на уставните амандмани и потоа за уставните амандмани, не мислам дека Социјалдемократскиот сојуз смее да си дозволи да не гласа за амандманите, од причина што тоа е делот од политиката за која што тие се залага на изборите, зборуваа постојано за пристапувањето во членство во Унија. Дали владеачкото мнозинство има желба во брзо време да ги изгласи? Дали владеачкото мнозинство има желба? Не знам. Јас од оно што успеав да го слушнам е дека ќе се обидат да преговараат, дека би прифатиле уставни амандмани кои што ќе стапат во сила во моментот на пристапувањето на Македонија во членство. Тоа е прашање на промена на преговарачката рамка. Пред малку објаснив како тоа што се случува, така што јас не верувам во такво нешто. Проблем со Грција, ако си ги почитуваме договорите кои што ги имаме, не очекувам дека би требало да имаме. Дали очекувате да ги почитуваме договорите што ги имаме, е прашањето? Тоа е веројатно најтешкото прашање за одговор. Ако сакаме да немаме проблем државјаните овде, дополнителен, веројатно треба да ги почитуваме, затоа што... Националисти има во секоја држава, будали луѓе има во секоја држава. За среќа, замислете што ќе беше ако беа сконцентрирани само на едно место. Се додека се обидуваме да се движиме во рамките на рационалното, мислам дека ќе можеме да очекуваме постапување рационално од секоја држава. Ако не друго, ќе имаме можност да имаме повеќе сојузници и поддржувачи или пак држави кои што ќе го разбираат нашиот проблем. Толку можам да предпоставувам, не можам повеќе. Па да видиме понатака. Ќе ни треба и среќа и умешност во идниот период за да си ги остварим целите. Па, предпоставувам дека ќе ни треба повеќе сенс и умешност од што среќа. Новата председателка е конституционалист, тоа не се мои зборови, тоа се нејзини зборови. Во уставот на државата е впишано дека името на државата е Република Северна Македонија. Јас можам овде да зборувам со вас Македонија, меѓутоа ниту еден избран функционер или именуван функционер не може да си го дозволи на тој луксус, затоа што сепак ја представува државата, без оглед дали е гостин во политичка дебатна емисија, на вести или пак во
колажна емисија каде што раскажува за собствениот живот дома, тој е сепак представник на државата. Полесно е да се биде во опозиција затоа што можете да правите глупости, ама кога сте власт треба да се однесувате одговорно. И при тоа кога давате заклетва, не сте од позиција на граѓанин, туку од позиција на што туку избран председател. Како што сум обврзан како граѓанин, обврзан сум на председателката и се обраќам со председателка на Република Северна Македонија. Така и таа е обврзана за институцијата која што ја представува или за функцијата која што ја врши да зборува со такво име и со таква должна почит. Господин Стојковски, ви благодарам што бевте ми денешна гост. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Од овде, од студиото на Медија Так, го одјавувам и овој лавиринт. Бидете со нас и следниот четврток. Довидување.